За овие анкети за кои што вие ги вадите, не можам ништо да коментирам, дека бидејќи нити сум ги видел, од она што ми раскажаа деновиве се работи за некои анонимни анкетарски куќи. Не сум во текстот, тоа прв пат слушам. Премиерот Никола Груевски се сомнева во искреноста на алтернативниот министер за надворешни работи на Грција Димитри Друцас, кога тврди дека цел на преговорите е да се најде дефинитивно име за државата. Јас не би го коментирал неговото излагање, кое што било на некој од нашите телевизии. Јас исто за ова дознав од пратеникот Макрадули дека Сашо Акимовски ќе бил директор на ХЕС Маврово. До сега не сум слушнал таква работа. Слушнав дека имало некоја анкета која што беше објавена и дека се покажала високо ниво на отпор кај граѓаните. Во однос на последната изјава на претседателот за спорот со Грција, мислите ли дека има омекнување на позицијата? Дали значи дека Македонија ја омекнува на претседателот Иванов? Јас не сум ја слушнал последната изјава, така што не би сакал да ја коментирам. Ви благодарам.